ќе имаме повеќе една многу богата програма, во која програма во тек на фестивалот ќе имаме повеќе програми. Значи, ги имаме кратки филмови, имаме долги филмови. Кратките филмови се во компетиција и се викат во Уин Панорама, во кој имаме 900 апликации, што за нас претставува голема гордост, и од кои се селектирани само 31 филм ради времето кое го имаме. Значи, имаме 21 држава, кои ќе се дават во просторијата на факултет, на Државниот универзитет во Тетово. Додека во долгите филмови, кои повеќе наменет за сите граѓани, ќе се дава во големата сала во Културен центар Тетово, кој првата ноќ имаме претставување од Филмски фонд од Косово со филмот Херој, предпремиера, а втората ноќ ќе имаме Ада од кинематографијата од центарот Албанија, од Филмскиот центар од Албанија, и третата ноќ ќе имаме филм од Македонскиот филмски фонд, значи филмот Балканот не е мртов, во кој имаме три многу битни автори, значи тука го имаме Дејан Дуковски, Александар Поповски, и тоа што е најбитно за Тетово, значи го имаме актерот Никола Ристановски, кој е во главна улога. За мене претставува голема чест нашите луѓе кои играат во филмови да ги претставуваме пред нашата публика и на некој начин да доживуваме некаква реакција од таа публика.